Под мотото „Џудо за светот“, Џудо Федерацијата на Македонија, македонските џудо клубови, џудисти, тренери и спортски работници, шеста година по ред го одбележуваат Светскиот ден на џудото 28 октомври. Годинешниот фокус на прославата на Светскиот ден на џудото, кој се чествува во чест на роденденот на основачот на џудото Џигоро Кано, е насочен кон темата „Џудо за сите“, која заедно со претходните теми обединетост, чест, упорност, џудо за сите и почит, означува дел од принципите на џудото. Истиот беше одбележан и од страна на Кочанскиот џудо клуб „Гладиатор 2016“. Се одбележува во името на Џигоро Кано, таткото на џудото. Инаку шеста година поред нашата федерација, како и сите останати федерации во светот, го одбележува Светскиот ден на џудото со демонстрации на техники, како што имавте прилика да видите и претходно. Благодарност и до директорот на Основното училиште Марина Поп Иванова, кој ни излезе во пресрет, кој ни овозможи да имаме омасовување на нашиот спорт, кој фалеше во Кочани, така и во Источна Македонија. Мислам дека за краток временски период направивме многу резултати, со каде што и нема да запреме. Мислам дека на престојните меѓународни првенства нашиот поттик е уште поголем и мислам дека нашите резултати ќе бидат поголеми, каде што нашите сребра ќе прераснат во злато. Новиот спорт во Кочани треба да ги насочи учениците на правилно минување на слободното време во спортување, рече претседателот на Кочанскиот џудо клуб Вера Јосифовска, која што истакна дека членовите на Кочанскиот клуб за кратко време од своето формирање постигнаа значајни резултати. Јас и како наставник секогаш велам дека учениците треба да се тргнат од компјутерите, да ги користат само, значи, неопходно, а другото време да го трошат на правилно развивање на своето тело и својот дух. А џудото е токму дисциплина во која се развива и физички и психички еден млад организам. Денес, повеќе од 20 милиони луѓе од целиот свет секојдневно тренираат џудо. Интернационалната џудо федерација брои повеќе од 200 национални федерации и пет континентални сојузи. Светскиот ден на џудото има за цел да ги покаже спортските вредности, но и да докаже дека џудото е повеќе од спорт. Џудото е образовна алатка која може да им помогне на луѓето да живеат заедно и да се почитуваат еден со друг. Целта е да се зголеми бројот на џудисти во целиот свет и да се помогне да се промени животот на луѓето со користење на моќта на џудото. Џудо клубот „Гладиатор 2016“ од Кочани интензивно се подготвува за учество на меѓународното првенство за пионери и сениори, што ќе се одржи на 23 ноември во Ниш.